Набавните цени на голем број производи се намалиле, но некои трговци не ја намалиле профитната маржа, поради што цените на тие производи во маркетите останале исти, велат анализите на Државниот пазарен инспекторат, кои се насочени на речиси 700 производи, изјави министерот Бесар Дурмиши. Податоците од Државен пазарен инспекторат за над 700 производи покажуваат дека во период од мај 2025 година до мај 2026 година, просечните набавни цени кај основните прехрамбени производи, средствата за хигиена и производите се зголемени за 2,66%, додека просечните продажни цени пораснале за 4,56%. Тоа значи дека дел од растот на малопродажните цени на прехрамбените производи и другите производи се зголемува поради бруто профитната маржа која што одредени трговци ја зголемиле оваа година, односно кога се намалиле набавните цени, они не ги намалиле своите цени. Меѓутоа, последниот тренд на трговското однесување покажува нешто друго. Од другата страна, најновата анализа што е направена, исто така за период март и јуни 2026 година, значи за овој одреден временски период, пошто се направени две анализи, покажува поинаков тренд кај производителите, односно просечните, извинете, набавни цени пораснале за околу 2,04%, додека продажните цени се зголемиле за само 0,16%, што значи дека трендот на зголемување на бруто профитната маржа крајните месеци е намален и цените се во стабилна фаза сега за сега. Во понеделник е закажана средба со производителите и дистрибутерите за продажните цени, со што Дурмиши верува дека дисциплината ќе се зголеми. Во однос на потрошувачката кошничка и нејзината пресметка, точен датум сѐ уште нема, но Дурмиши верува дека таа ќе се пресметува најдоцна од крајот или почетокот на идната година.